на 15! Ајде, Тошо, оваа ли е таа? Добро, ба ти, слушаш, зашто дечеш да се фатиш со дечково? Па ти знаеш ош колку улага у тебе. Ти вчера зашто му дадов јас слободен ден него? Мислиш секој ден така да се однашам? Слушаш, па вчера му дадов ја три букета махагони да ти поклони. Слушаш, па 50% беше готова работата. Он сака, уште ти да сакаш. Еве, ја ќе дам 20%, он 20%, 30%, 5%, 5%, 100% ќе да правиме. Па ти слушаш ли што ти зборувам ја? Извини, дебели, слушаш? Ти знаеш ли да он за време на ембаргото со Србите 30 шрепера у еден ден преку граница ги прода? Од кои 30, 25 овака, три со поситни проблеми и два со патничени. Слушаш? Зашто не чеш да се фатиш со него? Слушаш што ти зборам? Па ти знаеш шо каков играч е. Шо е бе, дебел, па ти, да не сакаш да ми бапнеш една? Слушај, ај услужи се оној бојов спреј, немој да ствараш неугодни ситуации. Слушаш, па зашто не чеш да се фатиш со него? Па ти знаеш ли да е он најболи диско играч у Македонија? Ти знаеш колку лесна нога има? Слушаш? Па ти, па да знаеш каков парче бидете за играње. Дај, молим те, покажи како играш. Три, четири, од Девид Бови. Техно, тоа, гледаш? Добро, доволно. Слушаш ли, па од 10 тепачки само у две има да ебат. Па токо ќе му бапне некој, право у болница го шале, 32 инвалиди шетат од него по чаршија, тука едвај ги составим во болница. Слушаш, па ти, па он има и Шур микрофони и појачало даволи 200 вати го изнајмува. Нели? Има топ профит остварува вака. Па зашто не чеш да се фатиш? Слушаш ли? Што и рече ти нејзе? Женска, страшно ме потсеќаш на Мерилин Монро. А она што ти рече? Ајбе, бега, па ти поарен да не си. Марш! Марш пред мене! Убаво си му рекла господжица, не си ти крива, и ја го испуштив од руки, играјте понатаму. Пријатно. Би така е да ќе ме брукаш. Оди, работи, па. К15!